Што сте овде собрани? Пред се денески, како што гледате тука, сме собрани повеќе, кажам како еден вид на апел пред за министерот за здравство, за да се реши нашиот проблем околу вработувањата. Тука сме многу мал дел, ова не е штрајк, сепак да кажеме, тој ако излезе на штрајк треба да излезе за доста медицински персонал кој што внатре извршува задачите. Како шофер јас, значи не треба да излезам со амбулантно до возило да спасам некој живот со екипата заедно доктор и сестра. Ние бараме без разлика доктор, сестра, тука имаме и хигиеничари и секаков персонал да биде што може побрзо решен нашиот статус до Министерството за здравство. Колку време еве ти работиш и си? Јас скоро година дена работам, има тука колеги 65 години, 7 години кои работат веќе, можете слободно да излезите да ги прашате. Колку луѓе се во болница? Па колку што имаме информација од околу 100 души, негде околу 100-120 души негде чекаме да се реши овој наш проблем. До сега, кога сте упаќале вакви апели, кој бил одговорот од Министерството? Па, еве сега нешто се закочи дека пред избори се менува министер, че нема да се менува, некои согласности се вратени. Значи, тоа е мала подолга процедура, да речем. Али сепак се надеваме дека ќе најде слух и владата, и Министерството, и пратениците, малцем сите да се замислат дека ние, нашиот проблем, треба да се реши. За разлика од другите вработени, што немате како права, како бенефиции и така натаму? Како право, ние многу е смеј. Се извинувам, колеги, ве молам. Значи, како право и основно, ние работиме во здравствена установа, а немаме здравство. Значи, тоа е абсурд. Тоа е абсурд за сите оние што работат на договор на дел. Тоа е кардинална грешка што се случува во Република Северна Македонија. Колку пари земате инаку, минималец или? Не знам јас колку зема другите, пошто не можам јас да опрашам мојот колега возач што е колку земаш ти. Јас можам за мене лично да си кажам дека земам, ако минималната е колку е, не знам точно 20. 20. Значи 20, јас дека имам ноќно, имам празнично тука, земам малку повеќе. Ништо фазло, значи. Ама тука нема здравствено, немаш ни здравствено, имаш ни пензиско, нема ништо, ништо. Едино нешто ете што ете докторите ше тука те гледаат и може така една милост нивна што ако ние не дај Боже нешто да не се случи, немаме здравство. Вие очекувавте дека ќе се направи трансформација на вашите. Меѓутоа сега се распиша оглас. Не знаеме уште дали се распишани огласите. Треба да секој момент ете министерствата да одлучат, согласностите се пратени. Така добивме информација од болницата, од менеджерскиот тим, дека се пратени согласностите и дека секој момент се очекува, ние чекаме трансформација. Мислам дека е малку смешно да работиш во здравствена установа. Не знам што да кажам. Да немате здравство, тоа е стварно смешно. Име презиме? Име презиме, јас сум Благоја Јагориновски. Добро. Вие сте председател на независниот? Не. Јас никако не сум председател. Значи, ова сепак клушено сакам да повторам. Дека е ова апел до Министерството за здравство, до владата, до сите пратеници, од ти ние, како екипа, јас со мојата сестра внатре или мојата докторка, јас тим сме ние како семејство. Не гледаме дали од ВМРО или од СДС, или од ДУИ, или од Алијанса некој. Значи, ние гледаме да го спасиме животот. Ако стасаме, ако можеме, пред се. Значи, сепак, Божијата волја е пред се. И со Господ напред, ние се надеваме дека овој проблем ќе се реши. А ако не се реши, да сме здрави и живи, ние не губиме, сите сме пријатели тука, пријателства, другите губат. Толку од мене, фала ви многу. Тука е подолго време. Само момент. Представете се и... Томе Бошковски, работам како болничар и сум тука 6 години, сега почнем во 7 година со договор. Немаме никакви бенефиции. Тука околу мене колегите исто има што се 5-6 години, по 4 години. И најбитно е да ни се реши статусо, да знаеме што да правиме.
доколку овие луѓе тука што се ако застанат, ја мислам дека нема да функционира одредени работи. Толку имам да кажам и апел уште еднаш, што е можно побрзо да ни се реши статусот да бидеме како вработени во Република Северна Македонија. Доколку не се реши, размислувате за чекор понатаму како? Па че размислуваме. Че размислуваме. Во смисла за мините или? Сега моментално не можеме да кажеме ништо. Ако не ни се реши статусот понатака, че размислиме и че се одлучиме што ќе правиме. Ајде на од Јас сум Мита Стојковска, работам во ортопедија, травматолошко одделение и работам точно 6,5 години, во 7 влегувам исто како колегата. И сум со истиот случај, значи барам апел значи исто до министерството да не се реши нашиот статус затоа што се стори многу години. Идите со полно работно време со сите обврски како да, работени. Да, држиме ние и дежурства, денски, ноќни смени. И работиме со пациенти, што е нормално, носиме одговорност за секакви лица. И така и вака имаме, кубуриме со персонал секаде. Доколку, еве, и понатаму продолжи, вака да видите што ќе се случува, еве, со луѓето, со пациентите и така натаму. Ние што е до наш домен, значи, со пациентите нема да ги оставиме, значи, ние си ја бракаме својата должност, али сепак си го бараме своето право да биде нашиот статус решен, затоа што сепак сте многу години. Можам да кажам, во кратки црти. Истото го барам како сте колеги. Аз сум во 7 година. Размислувате ли може би да заминете некаде, ако вака продолжи? Ами ако вака, да, значи точно, да. Ако вака продолжи, искрено јас планирам да се заминам. Точно, не губам јас ништо. Губи болницата, губат пациентите. А да заминам можно и да решам и да заминам и надвор држава. Ајде, име, презиме. Представете се и каква Мартина е ситуацијата. Марковска. Како? Мартина Марковска. Работам 5 години на договорно дело. Војтна медицинска помош. Нашиот статус сега никако не е решен, немаме ни подписано никакви договори. И идиме на работа без ништо. Без здравствено, без пензиско. Имаме колешки десетина, што нашиот договор е на минимална и подминимална плата 20.000 денари, кај што работим и ноќни смени, и празници, а не е ништо платено. Да, таа е сумата. И себе дека немате договори, можно е да не земите за ова? Да, можно е да земите и плата.